Зборуваме за едно законско решение кое е комплексно и кое не е така еднострано и едноставно да се анализира со неколку реченици овде и од предлагачите кои како што ни го образложија. Меѓутоа, ќе бидам конкретен и ќе се осврнам на неколку нејасноти околу овој закон кои што ги наметнавте вие токму како предлагачи и доколку може некој од предлагачите да го дообјасни се со цел македонската јавност да не биде во забуна. Како прво, кога го образлагавте измената и дополнувањето на овој закон, односно на членот 104, не дообјаснивте дека всушност пензионирањето ќе биде 64 со 15 години стаж, меѓутоа за жените ќе имат право и на 62 години да се пензионираат. Со можноста да истите може да продолжат до 64 согласно одлука на Уставниот суд. Така. Почитувани, бараме како пратеници, како што и вие самите се изјаснивте дека имате одредени анализи, контакти со одредени целни групи, контакти со здруженија, со невладин сектор, со владин сектор, со ПИОМ. Дали имате конкретни писмени анализи кои што можете да ни ги предочите, како би не убедиле во ова добра намера? Инаку мораме да се согласиме дека ова е закон кој што тангира голема група на граѓани, односно сите ние еден ден ќе дојдеме до овој степен на пензионирање и затоа барам од вас да ни предочите со кого имате од синдикатите, репрезентативните синдикати, дали имате разговарано со нив, кои се насоките, кои се барањата нивни, како е воспоставена оваа пракса, односно и во претходните законски решенија кои што ги носевме, само наведувате дека имате контакти, имате анализи, а никако не можеме да дојдеме до овие анализи, да ги видиме заеднички овде како комисија, како пратеници избрани од народот, заеднички да ги разгледаме, да можеме заеднички да го донесеме и оваа измена и сите наредни измени на законите кои што се во интерес на граѓаните. Во однос на тоа дека ќе се ослободеле вработување во јавната администрација за младите кадри. Да, младите кадри треба да се вработуваат, секако. Тоа им е екзистенцијално прашање што можеби некој ќе се доведе во недоумица дали да ја напушти Република Македонија. Да, меѓутоа, почитувани, самите се изјаснивте дека имаме превработување во администрацијата, дека имало граѓани, односно вработени, кои што немале работни задачи, не знаеле каде одат на работа и што прават. Почитувани, 4 години сте на власт. Зошто досега не направивте соодветна алокација согласно една функционална анализа за степен на образование, степен на одговорност, работни задачи и квалификации, како да се распределат оптимално за да администрацијата ни биде уште поефикасна, односно да не ги добиваме сите оние критики од Европската комисија дека имаме тромава администрација, што за жал, бидејќи сум бил дел од администрација и пред да дојдам овде, знам дека најмногу во делот на администрацијата зависи и од условите кои што токму во дадениот момент сте вие, односно извршната власт треба да ги овозможи на сите вработени условите за работа, обврските и правата кои што им ги нуди согласно законите, а секако и условите за работа каде што работат. И одговорноста на секој од вработените да можеме граѓаните да ги остваруваат своите права таму каде што им е местото, а не, почитуван колега, како што самиот се изјаснивте, колешката да ви даде податоци за проблемите со пензиите, вие за 3 дена ќе ги решите. Зошто? Зошто овој систем? Зошто системот во Република Македонија не функционира, ова го признавате и вие, и мораат граѓаните да бараат ургенции преку пратеници од власта. Почитувани, законите треба да важат еднакво за сите. Институциите и граѓаните, односно граѓаните,
треба самостојно да можат да си ги остварат сите своји права, а не да бараат помош од како што овде се изјасни самиот пратеник дека може да го реши проблемот за 3 дена, а граѓаните не можеле тоа да го направат со месеци уназад. Ова е правна држава во која што живееме. И да се навратиме, реков дека ќе бидам конкретен, на тезите дека сте заштедиле, колку рековте, 3,7 милиарди денари во фондот за ПИОМ. Ако не се лажам, мислам така беше. Почитувана колешки, морате да им објасните, кога ова го зборувате, на над 300.000 пензионери, дека со ваша интервенција, односно со ова владеачко парламентарно мнозинство, кое што е старо ново, направивте измени на законот за пензijsko инвалидско осигурување. Начинот на усогласување на пензиите го сведовте, односно го укинавте условот по кој што се вршеше усогласување на пензиите, се со цел да може да не ги покачувате пензиите и да не се опторетува фондот на ПИОМ. Меѓутоа, ова ви е неоправдана мерка, ова го критикувавме уште кога го носевте и морате да им објасните дека усогласувањето на пензиите се вршеше по 2 основи, а тоа е висината на животните трошоци за претходното полугодие во однос на полугодието кое му претходи, објавени од Државниот завод за статистика. И овде се дополнува во самиот член, вели, во случај кога порастот на трошоците на живот се со негативен презнак, не се врши усогласување на пензиите. Вториот услов беше порастот на просечната плата во Република Македонија. Овој услов го укинавте и остана усогласувањето на пензиите да се врши исклучиво врз порастот на животните трошоци, кој што знаеме дека во последните години истиот е со негативен презнак и затоа немаме покачување на пензиите во Република Македонија. Немојте да заборавите дека 4 години сте на власт, а ништо од тоа. Во однос, пак ќе се навратам на администрацијата, кое што според наши пресметки се работи за околу 10.000 вработени, кои што ќе бидат засегнати од ова измена, дека намерата ви била добра, честна, отчетна према граѓаните, бидејќи сте исполнувале програмата која што сте ја ветиле. Па освен закани дека ќе ги преместувате во приватниот сектор и изјавите од типот на вашиот тогашен министер дека оние неработниците ќе ги прераспределиле, односно ќе ги преместеле во приватниот сектор. Почитувани, ако ви е намерата да можете да ја исчистите администрацијата од овие граѓани и да си вработите своји партиски кадри, сте во погрешна насока. А за жал, како што претходно дебатираа моите колеги, ова се случува секојдневно. Да, за вработување каде што е неопходно и пак ќе повторам, врз основа на една функционална анализа за работните места, степен на образование, степен на одговорност и потребата од такви кадри, оптимална реалокација на кадрите со кои што располага моментално нашата администрација, а дури потоа вработување. И ќе ви забележам уште една работа. Вработивте, самите рековте дека има над 9.000, не знам до која година, сега сигурно се над 10. Така, над 10.000 вработени. Меѓутоа, кога зборувате за јавна администрација, вработувате, знаете каде? Вработувате онаму каде што се највисоки платите. Вработувате исклучиво по списоци каде што се највисоки платите. Имаме институции кои што молат за вработени, верувајте, молат за вработени, не можат да одговорат на работните задачи и обемот на работа кој што им е даден. Согласно пописот и описот на работните задачи во самата систематизација, луѓе, вие вработувате исклучиво во институциите каде што примањата се доста високи, а со тоа вршите превработеност и во моментот кога сакате да вработите ваши лични кадри, ги ставате таму, а нема потреба. И има институции
каде што е неопходно реалоцирање на кадри од другите институции, каде што треба, односно со мобилноста на вработените, да можат да се пополнат местата каде што треба, да може администрацијата, институциите да биде во интерес на граѓаните и во фокус на граѓаните. Друга клучна работа за која што сакав, а вие ја спомнавте, да ви напоменам, е дека ќе вработувате со оваа мерка и во реалниот сектор. Односно, ќе се отворат работни места и во реалниот сектор. Кажете исклучиво, кажете јасно и децидно дека ова се однесува на јавната администрација. Сакате да ја исчистите, сакате да воспоставите целосна контрола над вработените. Инаку, пак ќе ви повторам, дајте ги анализите од репрезентативните синдикати, ова е комплексна материја, да се разбереме. Дајте ги анализите, да поразговараме сите, овде сме да го поддржиме секое законско решение кое што ќе доведе до професионализација на администрацијата. Инаку, од овде ве повикувам да не генерализираме и целата администрација да ја ставате во исти кош. Имаме луѓе кои што честно и одговорно си ја вршат својата работа. Имаме луѓе кои што не може да дојдат до израз од одредени политички притисоци и затоа барам од овде, конкретно од вас, бидејќи сте предлагачи, дали и овде да се изјасните дали, еве, имаме простор во редовна постапка е до второто читање, бидејќи сега во моментот не можете, јасно ми е тоа, ќе ни ги доставите анализите од репрезентативните синдикати кои што ги застапуваат правата на вработените и од сите контакти кои што ги наведовте, анализа од ПИОМ и сите други пропратни документи врз основа на кои што го темелите ова законско решение, за да можеме сеопфатно, заеднички да го донесеме, да ги донесеме измените во однос на овој закон, а со цел полза да имат сите граѓани на Република Македонија. Ви благодарам.